На работа си едвај чекаш да си одиш. Зимаш некоја платичка која што е далеку од доволна за живот, а не па за некој луксуз. Ако сакаш да заработуваш дополнителни 200, 300, 500 евра или сакаш на месечно ниво да заработуваш 1000, 2, 3, 5, 10.000 евра, тука тоа го можеш. Ако работиш, слушни што ти треба и што не ти треба за да бидеш дел од оваа екипа. Сега ќе ви кажам кој е автоматски дисквалификуван, значи воопшто не треба да троши време да ми пише инфо. Тоа се луѓе кои што не си стојат на збор, луѓе со кои што ќе се договориш и кај нив е тоа под знак прашалник, треба уште еднаш да разговараш да се потврди повикот. За кого е ова? Ова е за луѓе, за во мојот тим. Значи, кого примам? Луѓе што одат со глава у ѕид. Упорни, со дисциплина, во случај да немаат дисциплина, да сакаат да стекнат, да се отворени да учат нови вештини и да се до тој степен упорни да одат со глава у ѕид. Јас ќе ти кажам искрено, од 100 луѓе кои што ќе се приклучат, ќе успеат 5 до 10. Другите 90 зашто нема да успеат? Затоа што ќе ги поједе околина, ги интересира туѓото мислење, ќе почнат да им зборат, они немаат јак карактер и ќе се откажат. Некои од нив викаат: "Сакам се, јас сум учлив, учлива, јас ќе правам се што ќе ми кажеш", кога ќе дојде време за работа. Цвик, ја мислев само пари ќе зимам. Нема јас да ја работам работата за вас. Значи, секој си работи за себе, ја ви го давам моето знаење на тацна, не треба да платите курс. Се што треба вие да направите е да примените. Тоа што можам да ви кажам е дека начинот на работа е толку смешен што вие сигурно сега веќе го правите истото тоа што јас го работам, не се чувствувам дека работам воопшто, а вие не заработувате, јас заработувам. Најверојатно во тоа е разликата. И уште една работа, ако те интересира што ќе кажат Пера, Мика, Жика, ако планираш да го истражуваш пазарот и да прашуваш прво луѓе што мислат за компанијата, што мислат за како некој дали може, дали некој сака, ако мислиш да бараш соработници пред да почнеш со мене да соработуваш, додека сѐ уште не знаеш како да ги прашаш, немој да ми го трошиш ни на мене времето, ни на себе, нема потреба да правиме повик. Значи, ако планираш да го истражуваш пазарот, истражувај го на некое друго место, јас точно знам што правам, точно знам што градам тука. Ако сакаш успех и да научиш од некој што знае каде оди, можеш да ми се обратиш мене. Ако сакаш да истражуваш пазар, аривидерчи. Треба да знаеш дека ќе добиеш многу не. Луѓето се плашат од промена, луѓето не се спремни да инвестираат во подобра иднина, во подобар живот, значи ќе добиеш многу не. Ако сметаш дека те боли не, ќе ти падне тешко на душичката, исто ова не е за тебе. Добив инспирација некако да кажам за кого све не е ова, затоа што градам, примам луѓе, бизнис билдери, кои што можеби се денес вработени, ама од секогаш имале од внатре некое чувство дека сакаат да имаат нешто свое. Зарем е ова сѐ од животот што го имам во моментов? Луѓе кои што бараат подобра иднина и спремни се да работат за тоа. Такви луѓе барам и само такви луѓе примам. Ако сметаш дека овој опис одговара за тебе и се препозна, пиши ми да закажеме квалификациски разговор. Само ако на скала од 1 до 10 знаеш дека 10 си спремен или спремна да градиш успех.